Се ситнат часовите од 2021. Граѓаните ги прават последните подготовки за стартот на новата година. Вака изгледа градот точно напладне, со браќаен метеж, полни улици и кафулиња. Продавниците се полни, се купува храна, пијалок, алкохол, секој сака богата празнична трпеза. Се спремаме за нова година. Што друго да правиме, тоа е? Како се подготвувате? Што купувате? Поскромно ли купувате? Поскромно, нормално дека поскромно. Јас сум пензионерка, пензиите уопште не се покачени. Ќе заеме скара и сокови. Порано се знаеше и празник, и нова година, амбиент како луѓе. Сега, значи, веќе тоа е 90% како мртво. Нема пари, 9000 динара пензија се зима. Немаме ние ништо за живот како што треба. Пари за дочици по кафеани нема, па скупувањето на стелките од часовникот точно на полноќ, најголем дел од граѓаните ќе го дочекат дома. Жалосно за луѓето, жалосно. Што ќе купуваат кога не стигаат пари? Тоа е наша Македонија, жалосно. Ниските плати и високите сметки ја проголта еуфоријата, коментираат граѓаните кои се жалат дека од година во година се пооскуден станува буџетот наменет за новогодишни подароци. Купувавте ли подароци порано? Сега можете ли да Обавезно купуваме подароци. Имаме пакетчиња, се купуваме на децата, носеме. А сега една играчка ќе купиш и таа не може да купиш сегом. Ќе гледаш поевтино секој пат да купиш. Многу здравје, љубов и берикет, истите желби и очекувања секоја година се редат кај граѓаните. Секој за својот најблизок посакува успех и просперитет, но сите ние имаме различни желби и надежи. Некои поголеми, некои помали. Годинава чудни желби пристигнали и во поштенското сандаче на Дедо Мраз. Децата најчесто бараат лаптопи, скапи телефони и играчки. Дедо Мраз има новогодишна желба, ги молам сите добри дечиња да не барат многу скапи подароци, зашто Дедо Мраз ќе банкрутира. Ха, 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 ха. Среќни празници!